Во натпреварите од шестото коло во рамките на Втората македонска фудбалска лига Група Исток се постигнаа следните резултати. Беласица победа Валандово 3:1, Осогово Хоризонт Турново 1:3, Плачковица Борец 1:0, Каменица САСА Кожух 1:3 и Тиквеш Брегалница 2:3. Стрелци за Брегалница Ристе Наумов 2 и Горан Здравков кој постигна еден гол. Табела: Беласица е прва со 18 освоени бодови, второ место Брегалница 14, на третото место Плачковица има 12, четврто место Кожух 10, петтото и шестото место го делат Борец и Тиквеш со по 9 освоени бодови, седмо место Осогово 7, осмо место Хоризонт Турново 3, девето место Победа Валандово 2 и на 10-тото последното место тимот на Каменица САСА со само еден освоен бод. Следното седмо коло ќе се одигра во сабота, 7 октомври, во кое тимот на Брегалница на Градски во Штип ќе се сретне со екипата на Плачковица од Радовиш, а Беласица ќе гостува на тимот на Борец во Велес.